Ја користам оваа прилика да честитам на нашиот боксер Байрам Мамутовски за освоениот златен медал после подолг временски период. Кумановскиот бокс се закити со еден меѓународен медал од Балканско првенство, да му посакам успех на сите полиња, да продолжи да ниже позитивни резултати и секако честитки и голема благодарност до управата на боксерскиот клуб Куманово 84 и дополнително да вложат уште поголеми сили, бидејќи нашата цел е да го враштиме боксот таму кај што своевремено бил и еден ден да се кити градот и со олимписки медали. До сите оние кои што сакаат да дадат свој допринос за развој на боксот и воопшто за спортот, се добре дојдени во делот на барање на спонзорство, за подршка, бидејќи без финансиски средства тешко се развива спортот генерално. Куманово имало и ќе има потенцијал, има многу млади луѓе кои што природно се надарени за ова племенита вештина и ги поканувам сите активно да се вклучат во делот на практикување на спортот. Ние правиме голема инвестиција во целосна реконструкција на спортските објекти. Двата најстари спортски објекти, едниот е Кумановска Соколана, другата е нашата спортска сала, која што беше една од најголемите во државата, се реконструираат во целос. Очекуваме дека до следната година, 11. ноември, ќе имаме реконструирано комплетно спортска сала. Одиме по фази. Веќе боксерската сала таму е реконструирана во цело. Сега очекуваме набавка на опрема, но во моментов нашите боксери тренираат во другите спортски капацитети. Тоа се училишните капацитети и се користи економско училиште, нивната спортска сала и дополнително теретаната која што имаме таму, а воведоме и специјална програма преку Обштинскиот сојуз на спортови, каде што закупуваме во професионална теретана одредени термини за нашите најдобри спортисти во градот, така да знам дека е тешко, но ќе успееме и во овакви, да кажам, импровизирани услови, веќе постигнуваме резултати, а верувам дека кога ќе биде завршен проектот со спортска сала, ќе имаме уште поголем број на кандидати и спортисти кои што активно ќе се вклучат во практикување на боксот и другите спортски дисциплини. Тренирам 5 години бокс со тренерите Самет Салиевски и Мухамед Алија и задоволен сум од тренинзите, од успехот на Балканско првенство за златниот медал. Во Балканско првенство боксував со противникот од Молдавија во полуфинале, каде го освоив со 5-0 и после со домашен боксер во финалето со Румунец, исто така со 5-0 резултати и балкански првак станав во 48 кил. Европско првенство сега имаме во Хрватска и во Светско и така за понатаму во Олимпијада, што е сонот на секој боксер. Па има многу меѓународни турнири, имам две во златни ракавици, сребро и балкански првак. Се надам дека и понатаму ќе имаме одлична соработка со општината и со градоначалникот и за претходните и престојните понатомошни организирани турнири и настапи така натаму. Што да кажам за Байрам Мамутовски, кој е идна легенда, која што се надам дека ќе ги брани боите на репутација на македонското одветно и ќе не представи во се најдобро светло. И очекувам дека сега ова што го направивме, ќе го повтори во март месец, кај што ќе имаме и Европско првенство, октомври месец ќе имаме и Светско првенство, исто така во Хрватска, кај што се надам дека Байрам Мамутовски во 48 килограми, јуниор, од 17 до 18 години, ќе ја представи Македонија и боксерскиот клуб Куманово. За успехот кој што го направивме сега во Романија, Валчеја, бевме четворица боксери од Македонија, јас како селектор и представници бевме на репрезентација на Македонија, бевме достојни представници, покажавме квалитетен и добар бокс, исто така имавме добри борби, кои што нашиот боксер Байрам Мамутовски имаше два меча, кои што избоксува прекрасно. Првиот меч му беше со Молдавија, кој знаеме дека Молдавија се веле сила во боксот, светска сила се, и така да Байрам Мамутовски беше многу поспремен и поитар,
со подобра техника и го победивме со 5-0. Во финалето очекувавме противник кој што беше од Романија, домашен боксер, нивна публика, нивен терен, но секако со подобра тактика и подобра спременост од наша страна, Барам Мутовски со така изводи 5-0 победа против и домашниот боксер.